Камион утринава изгуби контрола и удри во сѐ уште недоизградениот наплатен пункт Кадрифаково на автопатот Штип – Миладиновци. Страотниот удар, по кој за среќа жртви нема, го блокираше сообраќајот на одредено време, а полицијата правеше увид на лице место. Камионот доаѓал од правец на Штип, а зошто завршил во недовршениот објект, има повеќе претпоставки. Најчеста во вакви прилики е дека брзината била неприлагодена или пак возачот бил со намалена концентрација. Што точно се случило, допрва ќе се утврдува, но возачи се жалат дека ненавремената патна сигнализација претходно можеби е и главна причина зошто камионот завршил во објект во изградба. Освен кај Кадрифаково, идентичен ризик при несоодветна брзина и сообраќајна сигнализација има и кај втората наплатна станица на автопатот Штип – Миладиновци. Па надлежните повторно предупредуваат за поголема внимателност. Заради изведување на градежни работи на патниот правец Миладиновци – Свети Николе – Штип, односно на делниците Кадрифаково и Преод, сообраќајот се одвива согласно одобрениот времен режим на сообраќај. На возачите им се препорачува внимателно возење и почитување на поставената сигнализација. Информираат од Автомото сојузот на Македонија.